28 декември 2017 година. Еве над Балканот како е времето. Во Босна и Херцеговина, Хрватска, Црна Гора, Јадранското, значи, крајбрежје, во делови од Албанија и јужниот дел на Италија, западниот дел на Грција, ќе има доста изразено невреме, со грмотевици, силни ветришта, на високите места снег и многу дожд. Такво ќе биде времето, значи, во овие делови од Балканот, а над Република Македонија исто така ќе има локални врнежи, некаде ќе бидат поизразени врнежите, што значи дека на повисоките места ќе има снег, 500, 600, 700 метри, микс снег, дожд, а на пониските места ќе има дожд. Ете такво ќе биде времето над Република Македонија во наредниве 24 часа. Што значи некаде доки петок пладнето, попладнето ќе има врнежи од дожд и снег, а потоа ќе има разведрување на состојбата, стабилизирање на времето и ќе има повеќе сончеви периоди. За новогодишните празници не очекувајте ниту снег, ниту дожд. Значи, за Нова година ќе биде суво. Еве ги и температурите. Толку од Метео Велес.